Глас од Македонија. Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Вечерашнава наша емисија, почитувани слушатели, ќе ја посветиме на празникот Лазара и на убиството од страна на големите бугарски врховисти или пробугарски македонци, што беше на 22 април 1915 година врз великанот на македонската револуција, перинскиот цар Јане Иванов Сандански. Поради обемниот пак материјал, вечерашниот наш термин нема да ни дозволи да дадеме новини од Македонија, но затоа пак тоа ќе го надохнадам идната недела, кога е и македонскиот наш православен празник Великден. Но само тоа да кажам дека вчера бугарите отворија културен центар на Бугарија Ванчо Михајлов во Битола, но не беа ни најмалку добро дочекани од народот, зашто имаше големи протести. Меѓутоа, ние да одиме со прилогот за Лазара и Цветници. Денеска го славиме Лазаровото раѓање од мртвите и сведоштвото дека Исус, Божиот син, има власт над животот и смртта. Во оваа драма, што се одвивала пред очите на стотици луѓе, Богочовекот се доближил до гробот и им рекол на присутните да го тргнат каменот, а овие го почувствувале непријатниот мирис на распаѓањето. Тогаш, тој, со силен глас, му се обратил на четиридневно упокоениот, велејќи му: «Лазаре, излези надвор». Народот, гледајќи го Лазаровото воскреснување и повторното раѓање, поверувал дека Исус е оној кој го повикува непостоечкото кон постоечко, дека тоа е оној кој на почетокот со еден свој збор се довел од небитие во битие. Утре е празникот Цветници, тоест влегувањето на Господ Христос во Ерусалим. Откако го воскреснал четиридневно погребениот Лазар, Синот Божи дошол во престолнината на осле, а народот го препознал, па славел и пеел, држејки палмови гранчиња во рацете. Луѓето ги слекувале облеките од себе, постилајки ги пред него и во восхит возвикнувале вдахновено: «Осана! Благословен е оној што доаѓа во името Господово, царот Израилев». Единствено, свештенството и фарисеите се озлобиле, готвејки се да го погубат брзо, а во план им било да го убијат и Лазар, кој сведочел за неговата сила и божество. Цветници се празнуваат во неделата пред Воскресение. За само неколку дена подоцна, истиот тој народ што го славеше Исус, да биде заслепен и да бара погибија на Спасителот на светот. Цветници е еден од најдраматичните празници, бидејќи го означува почетокот на најтешката седмица во историјата на човештвото. Неделата на предавството, судењето, маките, понижувањето, распнувањето, за сето тоа да кулминира со Христовото воскресение и победата на животот над смртта. За многу години.
Ја слушнавте Костадинка Палазова со Лазарската песна. Токму вечерва, како што реков и на самиот почеток, емисијата ќе посветиме на празникот Лазара. Како и секоја година, така и ова македонскиот народ празнува три празници – Цветници, Лазара и самиот ден Недела. Порано немало село во било кој дел на етничка Македонија, било во Пирин, Вардар, Егеј или Мала Преспа, да не го одбележат овој значен наш македонски православен празник Лазара. Со песни Лазарски и Ора, може би во различни верзии или може би со други зборови, но сепак спомната именката Лазара. За жал, во некои места тоа веќе е запоставено, но сепак без прекин во поголем дел ја продолжува таа наша македонска традиција и до ден денес, кој е еден дел од културното македонско богатство, зашто македонците ја имат како важна традиција која означувала посебно судоаѓањето на лазарките во домовите, како да дошле гулаби кои го најавуваат на домакините доаѓањето за празникот Великден. Вечерва ќе се потрудам да ви ја представам таа наша традиција за празникот Лазара, што нон-стоп и секоја година ја се одржува во моето родно место Велгошти. Со неколку песни ќе ви представам и млади девојчиња облечени лазарки, некаде од 6 до 15 годишна возраст, кои ќе запеат и лазарска песна. Меѓутоа, некои од тие лазарски песни, кои во Велгошти се пееа, и се над 20-тина, може би 30-тина, вечерва и јас малу ќе се потрудам да отпеам неколку од нив. Па добра разонода и враќање со меморијата во вашите родни села за денот на Лазара. А како што спомнав, доаѓањето на лазарките во куќите означувало долетување на два гулаба, носејќи ја радосната вест дека празникот Великден ни доаѓа, токму со таква лазарска песна и ќе отпочнам. Седнала ми Лазар стара Јана, да ми требит Лазар пченицата, долетале Лазар два гулаба, ми донесле Лазар бела книга Лазар црно писмо, во писмото Лазар ми пишеше, ке си дојдам Лазар за Великден Лазар празниците, да не губам Лазар делниците. Инаку лазарки, тоа е состав на група од девојчина, како што реков, од 5 до 16 до 15 години возраст, во зависност колку мала во селото има, така и секое мало си правило група на лазарки. Еден месец пред празникот Лазара, тие што сакат да одат, лазарки требало да присуствуваат на пробите каде секоја вечер се одржувале и ги учеле или се подсетувале на сите тие лазарски песни, а исто времено требале да ги учат и ората што треба да ги играат, а се разбира и пеат, како што реков. Дента во петокот, кој го викаме и Лазарски петок, поголемите или повозрасните девојчиња одат да собират лалиња, кукурек и некои други пролетни цвекиња и зеленика за да го закитат кошничето во кое ќе добиваат дарови како пари и јајца. Некаде околу 4 часот попладне, облечени во селски носи, кои ние велгоштаните ги викаме таквите облечени во носи лазарки, а лиштата позајмени од познати пријатели или доселени во Велгошти, кои имаат нивни селски носи и ја отворат ова наша македонска традиција со лазарска песна. Берете се лазарки, о Лазаре, да одиме с Лазара, ой Лазар.
Лазаре, от еднаш в годинаю Лазаре, како руша в градинаю Лазаре. Така да играт ора и пеат лазарски песни, се додека не фати мрак, за да утредента, сабота, од некаде во 7 часот, реков утрото, повторно почнуваат со песната «Берете се лазарки», а се разбира и други лазарски песни, и пеат и играт се до вечерта. Интересно е да се напомени дека во моето Велгошти буквално има песна за секој еден, иако речи си е истата мелодија како што слушнавте на сите тие лазарски песни. Песна има за домајкино, за домајкинката, за бебенце, за детенце, кое во продолжение ќе ја слушнете таквата песна од самите велгошки лазарки, кои се девојчиња, како што реков од 6 до 15 годишна возраст, и лично вам ќе ви запеат. Имате тук ни каза Лазаре, мома убава, мома убава Лазаре, мома ги здава, мома убава Лазаре, мома ги здава. Кажете и излези да ја опитаме, кажете и излези да ја опитаме, да ја опитаме Лазаре. Дај опитаме Лазаре, згоден али е?